Пред присутните гости и љубители на емисијата на познатата баба Рада Бошевска, што се емитува на Канал 5 телевизија, во библиотеката Искра беше промовирана книгата „Билките на баба Рада“ на издавачката Куќа 3. На промоцијата зборуваше баба Рада, најпрво општи информации за тоа како дошло до идејата да биде водител на таква емисија, а подоцна ја претстави и нејзината книга, во која се поместени најразлични рецепти за голем број болести и нивно лечење на природен начин. Баба Рада пред присутните изрази голема скромност и се стави на листата последни по знаење и по познатост меѓу билкарите во Македонија. Јас сум таја која што запознав многу познати билкари и се здруживме за да го вратиме она што го правеле нашите дедовци, прадедовци, значи она од искона што се случувало. Се знае кој е најголемиот, тука е Захариев и да не ги набројувам луѓе кои што имам кон нив огромна почит и љубов, затоа што не само што се одлични билкари, туку навистина, особено господинот Захариев, многу хуман човек, човек кој што секогаш стои поред својата работа што ја има како градоначалник, ми беше огромна чест да го запознам, ми беше гостин во емисијата, кој што сака многу да помогне и многу други билкари. По завршување на промоцијата, присутните покажаа голем интерес за купување на нејзината книга, што се продаваше по цена од 250 денари, а баба Рада продаде прилично голем број. На крајот од промоцијата следуваа голем број прашања од присутните кои беа поврзани со решавање на здравствените проблеми на природен начин. Позната сум по она што зборувам, што сакам да ја проширам и да ја раширам љубовта, вербата и надежта, добрината да навлезе и со милоста во нашите души. Да, нормално емисијата дека ме направи позната затоа што бев водителка во емисијата. Меѓутоа, заедно со сите други станавме така една бренд емисија во таа, во убава смисла на зборот, а не за да се правиме важни или да изиграваме вип и така натаму. Баба Рада имаше набиена агенда во врска со промоцијата, па веднаш по продажбата на книгите замина за Делчево. Таа деновиве својата книга ја промовира низ сите градови од Републикава.